ако сакате нешто да се каже, прашајте маж. Ако сакате нешто да се направи, прашајте жена. Оваа порака ја остави железната дама, Маргарет Тачер, поранешна британска премиерка. Оние кои ќе решат да ја прифатат како филозофија на живот, ќе треба и да го издржат тоа. Како е во овој брз свет да се биде дипломат и бизнисмен, сопруга и родител? Каква е соработката меѓу Македонија и Канада, каде што живее наша бројна диаспора? Зошто дигитализацијата е еднината на светот? Почесна конзулка, собственичка на фирма, председателка на Комората за информатички технологии. Во ова издание на Дипломатија и бизнис гостинка Анета Антова Пешева. Екипата на Дипломатија и бизнис е во почесниот конзулат на Канада, овде во земјава. Разговарам со почесната конзулка Анета Антова Пешева. Благодарам што ја прифативте поканата. Ви благодарам и на вас и сакам да ви честитам, господине Стојан, за оваа емисија и серијална емисија што ги правите, бидејќи ги гледав неколку и навистина се многу добри, освежување значи во етерот. Благодарам. Ајде да направиме уште една оваа емисија. Може би помалку се знае во пошироката јавност за критериумите за назначување почесен конзул на странска држава во нашата. Вие таа позиција не е нескромно да се каже и чест ја добивте од една голема држава како што е Канада. Што треба да се направи? Што треба да се остави како белег, како впечаток за некоја личност да биде назначена за почесен конзул? Ви благодарам за прашањето. Значи, јас прво сакам да разграничам две работи. Една работа е кога имате конзулат и почесен конзул на држава која што нема домицилна амбасада во државата. Значи, нашата амбасада, која што ја покрива Северна Македонија, се наоѓа во Белград и таа ја покрива Србија, Црна Гора и Северна Македонија. Така да конзулатите кои што немаат своја амбасада во државата, тогаш конзулатите се и активни конзулати. Тоа значи изработуваат различна документација и изработуваат документи кои што се потребни за канадските државјани. Инаку можам да ви кажам веќе на прашањето како јас ја добив улогата и таа позиција на канадски конзул, јас да ви кажам многу бев изненадена. Бидејќи воопшто нити сум ургирала, нити па некого познавав во Канада. Сакам да ви кажам, понудата дојде директно од Белград и процесот на избор на канадски конзул беше навистина транспарентен и многу комплициран и тежок. Значи, траеше повеќе месеци. Значи, не бев само јас кандидат, имаше, мислам дека околу 14 кандидати. Така да процесот после, ви кажувам, повеќе интервјуа, повеќе препораки, значи имав преку 13 препораки од разни и дипломати, странци и наши луѓе овдека, ме известија дека сум влегла во последниот круг, кај што беа 4 кандидати. Евалуацијата на крај се правеше во Отава, во Канада, и на почетокот на септември ме известија дека јас сум ја добила таа позиција. Мислам дека тоа е поврзано со фактички и идејата на Канада и нејзиното постапување према демократијата, према еднаквост на половите, према еднаквост на различни јазични групи. Значи, Канада е една отворена држава и голема демократија
Исто така Канада се залага многу за луѓето со посебни потреби. Јас и пред да станам конзул на Канада, цел мој живот се занимавав со хуманитарна работа. Значи член сум на 2-3 организации од хуманитарен карактер, и тоа меѓународни, во едната дури членуваат и 103 држави, и често патувам, и овде домашни. Исто така јас сум во многу организации за правата на жените, што на Канада го става на прво место. Често зборувам на конференции за таа проблематика, а исто така сум и ментор за сега овие новите науки за девојките да се запишуваат во IT секторот. И мислам дека тука се спојува тоа мое, како да кажам, CV, најверојатно им се допадна на канадјаните, бидејќи навистина и јас сум со истите мисли како што е канадската држава, за еднаквост, равноправност помеѓу половите, за јазиците, за различна сексуална определба, така да мислам дека тоа беше клучно. Кои се конкретните ангажмани како почесен конзул? Значи, ангажманите како активен конзулат можам да ви кажам дека се дневни и се доста чести. Бидејќи ние ги обслужуваме канадските државјани, и тоа сакам да објаснам на граѓаните кои што ми се овдека сограѓани, ние не издаваме овдека визи. Значи, ние ги обслужуваме канадските државјани. Но бидејќи во Македонија има многу канадски државјани кои што се и со македонско потекло, а и со македонски пасош, бидејќи Канада дозволува двојно државјанство, така да за обнова на пасош, издавање на државјанства, значи склопување на брак, ние ги оверуваме нотарски, значи разни документи во смисла на дипломи од универзитети. Да кажем, една ситуација интересна ќе ви кажам, кога беше ковид кризата. Јас 1 октомври станав почесен конзул званично и во 2020 година се деси ковид кризата. Во тоа време амбасадорката во Белград не седна и не координираше, значи, повеќе балкански држави, и ние направивме евакуација на луѓето, на канаѓаните кои што се затекнаа тука во нашата држава и во регионот. Успеавме, значи, и со помош добро, јас лично и со нашата влада, бидејќи ги дозволи сите тие транспорти на луѓето во ковид кризата, ги транспортиравме во Белград, каде што со еден збирен авион од канадската држава, тие се вратија назад во Канада. Значи имаше случаеви, да ви кажам, не само тука што живеат, него имаше случаеви дошле, не знам, им умрел роднина и се затекнале тука, имаше со мали деца. И така да ние тоа успеавме, затоа и јас добив и посебна, како да кажам, признаница дека тоа го успешно многу го направивме. Значи, зборуваме за активен конзулат, тогаш предпоставам дека и комуникацијата со амбасадата е поинтензивна, отколку попериодична. Да ви кажам, значи, комуникацијата со амбасадата е апсолутно за конзуларните работи скоро дневна. Значи, ние ги знаеме процедурите, јас имам и колешка која што работи активно, значи, со сите тие дозволи кои што, мислам, ги внимава законите и процедурите, со тоа што ние имаме во овој период сме имале и некои непознати состојби, така да не ни се случило, имаме голема поддршка од амбасадата, не ни се случило за некое прашање амбасадата да не ни одговори во најбрз можен рок, дури и во сабота и во недела. И мислам дека тоа е многу добра помош и многу ни помага на нас, бидејќи имаме случаеви не само со документација, имаме канаѓани кои што имаат некаков здравствен проблем, има канаѓани кои што нешто се законот не го испочитувале, значи ние и тука посредуваме во сите тие работи кои што им требаат на канаѓаните за помош. Во кои сфери е
најдобрата соработка меѓу Македонија и Канада и дали сте лоцирале каде може таа да се унапреди? Да ви кажам дека највеќе, значи Канада сега во моментот, откако ние станавме членка на НАТО, мислам дека тука имаме многу голема поддршка од Канада, бидејќи таа како важна земја на Алијансата, мислам тука дека имаме голема соработка. Се надевам дека и економската соработка ќе се продлабочи, а исто така имаме и неколку проекти со канадската амбасада, кој што од културна природа, да кажеме, ние имавме денови на франкофонија заедно со француската амбасада минатиот месец. Потоа со Националната галерија сме правеле повеќе изложби, Flux Identity, значи тоа беа уметници кои што се од попотекло од Балканот, а се канаѓани, и таа нивна, како да кажам, идентитет каде што е изгубен некаде во патиштата, мислам беше навистина прекрасна изложба, мислам дека и вашата телевизија правеше емисија за тоа. Потоа имавме, значи, работевме на канадска литература преведена на македонски јазик. Има доста канадски писатели кои што се преведени на македонски јазик. Јас сега правам некои напори нашите писатели да бидат преведени, на француски и на англиски, да се ги има во Канада. Потоа со Кинотеката на Македонија правевме денови на канадскиот филм тука во, и навистина беше тоа прекрасна една работа која што ни помогна Кинотеката на Македонија, доста угледни луѓе беа да се запознаеме со културата на Канада и тоа на оние првите канаѓани фактички домородци кои што живеат во Канада. Филмот беше мислам на таа тема. Двете земји ги поврзува диаспората. Вие неодамна се вративте од приватна посета на Канада. Да. Но дали за време на таа посета имавте шанса, можност да остварите средба со некои наши селеници и да поразговарате како стојат работите, дали имаат некоја потреба од унапредување на правата? Да ви кажам, јас стварно бев во приватна посета, бев кај мојата ќерка веќе 10 години живее во Канада, таа е веќе и канаѓанка. И јас многу луѓе познавам, бидејќи нашите иселеници, да ви кажам, по бројките кои што се кажуваат, ако отворите канадските информации за последниот попис од 2021, се околу 40.000, што мислам дека е многу поголема бројката, бидејќи разни организации кои што правеле испитувања велат дека се околу 200.000 македонци во. Само ја не би шпекулирала со тие бројки, ама сите знаеме дека се повеќе. Највеќе се сконцентрирани во Онтарио, Торонто, има и во другите градови, али Торонто мислам дека и во Онтарио како провинција, нели, тамо се највеќе населени. Многу добро се снајдени. Да ви кажам, последните генерации од 2000-та година навака, тие се многу едуцирани луѓе, значи сите се инженери, сите се имаат, значи, како да кажам, признати се во Канада, многу се успешни, значи сите се добро ситуирани и многу се задоволни. И јас сум многу задоволна како Канада ги прифаќа нашите, да ви кажам, сограѓани. Канада ја гледа нашата иднина во Европската Унија. Во една пригода, една поранешна амбасадорка канадска изјави: знаеме дека ќе бидете таму, нема да стигнете брзо ниту лесно, туку со истата напорна работа што го овозможи до сегашниот напредок на земјата. Дали сепак патот оди потешко од очекуваното? Амбасадорката, да ви кажам, тој веројатно амбасадорката Чаба, јас да ви кажам, мислам дека добро се движи работата. Ако гледаме дека во последно време, дека пред неколку години не примија во НАТО алијансата, што за мене е многу важна институција. Исто така со Канада сме и во други, нели, во Обединетите нации, сме во Светска трговска организација, во ОПСЕ сме, сега јас бев таму.
исто и председавачи сме на ОПСЕ. Сега овој дел со Европската Унија ја не би давала тука никакви изјави, бидејќи тоа треба да ги прашате нашите политичари дали ќе оди брзо или полека. Но Канада многу, можам да кажам, ја поддржува нашата европска интеграција. Споменавте во едно од предходните за економската соработка. Како да привлечеме повеќе канадски инвестиции овде да вложат канаѓаните, па можеби и нашинци кои живеат во Канада, да ги убедиме да вложат во Македонија? Последната инвестиција во Македонија, значи јас и бев на отварањето во Струга, тоа е Магна, тоа е едно од најголемите фабрики за автомобилска индустрија, која што отвори во Струга и тамо, мислам на почетокот, веднаш 400 луѓе се запослија. На 11 мај, не знам дали знаете, таа отвори погон и во Штип. И тамо се очекува околу 600 луѓе. Инвестицијата е околу 35 милиони евра, тоа е мултинационална компанија и јас се надевам дека таа ќе го скрши мразот овдека. Со тоа што околу нашите селеници, не мислам дека они не учествуваат во нашата економија. Знаете што е многу интересно? Не мислам да инвестираат они сега дека прават некои компании овдека, но сепак туризмот не треба да се подценува. Тие секоја своја прилика доаѓаат овде во Македонија. Јас знам и тие кои што живеат во пензионери, што се они доаѓаат тука 6 месеци тамо. Значи јас знам и многу, еве сега ми пројаѓа и канаѓани кои што се пријатели со македонците, што сакаат да дојдат во Македонија. Можеби сега малце, јас сега кога бев во Канада, можеби треба да се направи еден директен лет Скопје-Торонто, да кажеме, или така нешто. Тоа многу ќе олесни работата и многу ќе... Сега јас не сум таа што тоа го одлучува, ама нашата влада треба за тоа да размисли, бидејќи навистина тогаш ќе имаме и поголема посета, ќе има поголема флуктуација на луѓе, можеби некој ќе дојде до идеја и да отвори поголем бизнис. Со диаспората, знаете што е факт во суштина, жално тоа што првата генерација, тие во срцето ја носат, нели, државата кај што се родиле, втората генерација пеат, нели, песни, така, третата генерација веќе тоа е тешка работа. Мислам, не е тоа баш така просто, бидејќи тамо знаете средината сосема друга е таа приказна. Ви благодарам за сега, господјо Пешева, од почесниот конзулат и од овој формален дел и сет на прашање за тоа како работи почесниот конзулат и вие како почесен конзул, се селиме во семејната резиденција на Пешеви и го продолжуваме разговорот на поприватни теми. Разговорот со господјата Анета Антова Пешева го продолжуваме во незиниот семеен дом, овој пат на теми поврзани со бизнисот, информатичките технологии и животот. Разговаравме за титулата почесен конзул, вие сте бизнисмен, председател сте на Масит, секојдневно учествувате речиси на конференции. Како се усогласуваат сите овие работи? Се успевале да се стигне секаде? Па да ви кажам, не ми е тоа некој голем проблем. Освен овие што ги наброевте како председател на МАСИТ последните 5 години, јас сум бев и национален представник на една меѓународна организација хуманитарна International Innerville Association. Исто така сум многу присутна и ментор сум за млади девојки кои што сакаат да одат во IT водите, да се занимаваат со IT бизнисот. Така да, знаете како, се во свое време. Јас мислам, моето искуство во бизнисот, кое што е повеќе од 33 години, ме направи некако да сум сигурна во мојот тим. Така да секогаш не мора, кога имате сигурен тим во компанијата,
а особено во оваа моја професија, каде што се многу помлади од мене, секогаш сега доаѓа состојба да ги слушате помладите, да ги оставате самостојно да ја прават таа работа. Нормално треба контрола некоја. Сепак мислам дека моите ангажмани кои што се вон, да кажеме, конзуларната работа и вон бизнисот се многу важни, бидејќи мислам дека допринесувам за подобрување на свеста и, да кажеме, на владините органи и на целата decision makерите во нашата држава да се обрне внимание повеќе на IT индустријата, бидејќи таа сега е таа која што следи и која што ќе оди напред и која што оди напред со неверојатна брзина. Сепак мислам дека IT индустријата треба да се почитува и јас со моето искуство можам многу да помогнам за тие. Сега последните податоци од Централен регистар ги добив, има регистрирано околу 2800 компании во Македонија, IT, знаете, тие се се млади луѓе, млади инженери, што запослуваат околу 20.000 млади луѓе. Затоа искуството мое може да допринесе за подобрување на нивната положба во државата. Сепак јас ги знам сите проблеми од почеток до крај во таа индустрија. Жена менаџер за 2013 година, имате уште низа други награди, но што ве доведе до оваа награда? Дали тим, дали некоја посебна друга поддршка? Интересно е да ви кажам дека јас никогаш не сум ги ни очекувала, нити барала тие награди. Да, тоа беше една од првите награди кои што ми ја доделија менаџер на годината. Јас мислам дека има компании кои што тоа го следат и така и ве покануваат. Јас можам да ви кажам дека дури сум изненадена. Крајот на минатата година ме повика и во Белград и добив награда за лидер менаџер во балканските држави и тоа добив трето место, каде што имаше едно 40-50, значи на вистина сериозни жени кои што беа од целиот регион, и од Хрватска, и од Србија, од Црна Гора и дури од Словенија. Така да сакам да ви кажам, наградите ме радуваат зашто се некое признание за тоа што го работам. Но јас никогаш нити сум ги тражила, нити па специјално нешто сум се спремала дека за таа работа. Повеќе награди имам добиена во животот, со тоа што морам да се вратам и наназад дека добив и две признанија. Последното многу ми годи, а тоа е признание од канадската амбасада од Белград за добро извршување на конзуларната работа. Вашите деца се во странство. Ќерката е во Канада, синот во Соединетите Американски држави. Ние како земја одамна водиме битка со одливот на мозоци. Кога разговарате со нив, дали би се вратиле да живеат во Македонија или веќе го трасирале патот на другиот континент? Да ви кажам, ова е едно од вашите најтешки прашања сега што ми го поставивте. Не знам што да кажам. Секогаш зборуваме со мојот сопруг дали ја сгрешивме работата, бидејќи нашите деца беа некако одеа во тие американски школи од почетокот на нивното школство. И ќерката е во Канада и различни се двајцата. Синот е 23 години, он е се уште млад, пред 2 години заврши факултет и тоа е велик универзитет. А ќерката веќе 10 години е во Канада, она е веќе и канадски државјанин. Многу добро етаблирана таму, работеше и во владата на Канада 7 години, сега работи во универзитетот во Торонто, има многу добра позиција. За неа не знам дали би можела она да се... Они двајцата многу сакаат. Додуше, јас сум посигурна дека синот ќе се врати. Он навистина сака да се врати, иако има неверојатно добра работа. Он работи во Facebook во Сан Франциско и е многу добро платен и тоа му е почеток на кариерата, али ја многу сака Македонија и јас мислам дека тој ќе се врати.
за керката не знам, ама секогаш се на половина. Знаете, сите тие наши иселеници, душата ми е поделена на две. Некако ќе се врата тука, ќе поседат еден месец, летото беше керката, ама после пак ги влече нешто назад. Знаете, тоа е некоја една многу тешка, комплицирана работа, што мислам сите наши иселеници се сретнуваат. Не е лесно. И јас кога ќе го кажам тоа, некои луѓе ми викаат, ма како нека си одат децата, јас сакам сите деца да се вратат. Знаете, децата не се отидени тамо. Еве, ако нашите деца, гледат, имаме компанија, имаме, значи, наследство и од сопругот и од моите родители, ако нашите деца решиле тамо да живеат, значи, финансискиот проблем не е секогаш проблем што си одат младите. Овдека има многу работи да се решат. Од школство, здравство, сега да не ги редам, сите ги знаеме тоа, више сите го кажуваат. Мислам дека треба некако да се стегне и да се направи општеството како треба. И ако го направиме тоа, особено IT инженерите ќе се вратат. Имаме ние тенденција на IT инженери што се враќаат назад. Информатичките технологии привлекуваат интерес кај младите. Тоа е особено забележително последниве неколку години, но што е тоа што не ги остава да останат повеќето овде? Дали нема доволно компании, дали има проблем во системот, дали можеби нема место за сите, се примаат на многу места по разни основи младите луѓе, а платите во тој сектор се сепак солидни? Не се солидни, него се неверојатно добри. Јас ќе ви кажам, последниот извештај што го земав од Централниот регистер, значи просечната плата во IT секторот е 2300 евра за минатата година. Значи зборуваме за многу сериозни плати овдека. Знаете, има тенденција, сега не знам, јас тоа го гледам бидејќи сум многу во тој бизнис, а исто како председател на МАСИТ имам многу контакти со млади инженери, со ФЕИТ, со ФИНК, со сите универзитети. Младите имаат тенденција IT инженерите да се враќаат во Македонија. Значи, јас имав и во управниот одбор, 21 што работел во Германија 7 години, се врати назад, си отвори своја фирма. Едниот млад човек од Битола, тој во Австралија бил, се вратил. Знаете, IT секторот е сектор каде што тоа се покажува и регионално. Правевме едно испитување со донатори странски. Има една тенденција на враќање на младите IT инженери во државата. Заради тоа што работата на IT инженерите може да биде и оддалечена. И тоа ја олеснува работата. Значи имаме ние овдека во државата инженери, фриленсери кои што работат за Америки, за Канади, кои што Австралија, од овде, од Македонија. Така да јас многу полагам на тоа дека IT секторот, младите инженери ќе се вратат и затоа многу од нив ќе се вратат. Заради тоа што животот во странство не е баш така лесен. Вие треба да дадете половина плата за кирија, таму немате фамилија, немате собствен стан и сите тие работи им го прави животот овдека да е покомоден. А сепак ние сме Европа, ние сме во центарот на Европа. Каде да се качите на авион за еден час сте дали во Австрија, дали во Грција, дали... Значи, сакам да ви кажам дека во IT секторот е иднината. И затоа јас зборувам и во МАСИТ како председател и зборувам и на владините тие што ги имаме јавно-приватно партнерство со коморите, ние сме член на тој сојуз со владата, зборувам дека треба многу да се обрне на законите, олеснување на младите за тие кои што се во IT индустријата. IT индустријата минатата година направила 1.300 евра промет, од кој што 500 милиони се извоз. Знаете, тоа се сепак сериозни бројки за млади луѓе. И тука треба многу да се обрне внимание за да не ги изгубиме ако се покача даноци, ако не знам сега, ако идеме од таа приказна. Не е точно дека нема. 500 по нашето испитување што го правевме со швајцарската амбасада, значи 580 инженери фалат годишно во Македонија во нашите фирми, значи во домашните фирми. Оваа година еве на Финки 1200 студенти, значи раст интересот за IT
секторот, индустријата е многу голем, што е добро и што мислам дека многу добро ќе влијае на државата и на младите луѓе. Не може да се биде родово равноправен ако не сте финансиски независен. Така. Ова е ваша порака како ментор на младите луѓе. Да. И веројатно со таа филозофија и живеете, но како е изводливо тоа? Како да се постигне секогаш? И па да ви кажам, јас и на меѓународни конференции го зборувам, а и тука бев ментор, дури имав една симпатична преку Македонија 2025 STEM програмата, каде што држев, да кажеме, такво едно предавање на млади девојки до 8 оделение девојчињата во едно од кумановските села. И знаете што е мојата филозофија? Душ се помлади, ја не велам дека сите треба да станат инженери, информатичари. Но јас сепак мислам секоја наука која што ќе ја земат, ако нема елемент на познавање на информатиката, во било која економија, медицина, дека многу тешко ќе се најде работа. Затоа јас сум поборник на тоа да се научат информатичките вештини. Уште од помали години, а особено тие што решиле, да кажеме, девојки да се запишат на информатичките универзитети. Имаме повеќе во нашата држава. Заради тоа што ви кажав какви се платите. Во IT бизнисот не постои полова различност. Значи, и девојчињата и машките се исто платени и се на исти позиции. Јас во мојата компанија, може би повеќе девојки се. Јас не сум поборник на тоа, секогаш квалитетот победува, али девојчињата се многу вредни, многу успешни, дури процентуално повеќе го завршуваат универзитетот од кога ќе се запишат. Затоа мислам дека кога жената ќе има финансиска стабилност, ќе може да носи одлуки и тогаш ќе биде рамноправна. Бидејќи секое друго барање на рамноправност без финансиска независност е многу тешко да се изведе. Можеме ние да си протестираме, да си кажуваме, да си пишуваме колумни, ама сепак во професијата е многу важно да жената да оди, да се школува, да работи, не мора да научи ако треба и занат и да има своја финансиска подкрепа. Ваш став е дека дигитализацијата е иднината, светот вртоглаво оди напред. Овдека некако на тој план сме прилично слаби, секогаш стратегии, но некако не успеваме да го постигнеме тоа што треба да се постигне. Каде е најголемиот проблем? Различен е проблемот, јас често зборувам на оваа тема. Сакам да ви кажам, кога зборуваме за дигитализацијата на државата, не можеме да зборуваме глобално. Значи имаме ние сектори, особено во приватниот бизнис, во банките, осигурителните куќи, во приватните компании, што се многу дигитализирани, што апсолутно се е автоматизирано и дури, мислам, напред се и од околните држави. Нашиот проблем се вика дигитализација на администрацијата. Тука има еден проблем, кој што е фактички проблем кој што се провлекува со години. Бидејќи јас сепак мислам, еве сега се проба и подпредседателката на влада Славица Грковска да направи едно мапирање на состојбата во министерствата и во тие други директорати, агенции кои што се, да видиме што всушност со години се купувало и какви софтвери, какви хардвери се користат таму. Знаете, најголемиот проблем во нашата држава е тоа што нема размена на податоци помеѓу министерствата. И тука настанува еден голем проблем. А ние сме мала држава. Ние тоа можеме да го решиме многу брзо и едноставно. Се прават разни стратегии, иако јас сум поборник државата да има една стратегија. Ние сме една стратегија која што ќе ја донесат и позиција и опозиција и сите партии таму и ќе изгласат во парламент и ќе кажат за дигитализацијата оваа стратегија треба да биде и одиме во овој правец. Која и власт да дојде, тоа да се почитува. Кога се зборува за дигитализација, многу тоа некако општо, многу стручно, многу се не. Нас треба тоа да ни го олесни животот, како мобилните телефони што ни го олесниле. Значи, ние сме сега до дигитализација. А што зборуваме сега со овие нови алатки? Знаете тоа, еве Сидми што го работи, тоа machine learning, artificial intelligence.
тоа скоро и да нема допирна точка со IT. Знаете, тоа се сосема други науки. Тоа мислам секој дојдено сами сигурно многу се за чат GPT се зборува. Знаете како прашање на секунд е кога тука некои роботи ќе ни шетаат и тие ќе ни го кажуваат нивното мислење. На мапата на гейминг индустријата, за која што мислам дека релативно малку се зборува кај нас, не сме застапени, а тоа е едно од најголемите, можеби најбрзо растечки на ниво на Европа и на светот. Како да влеземе на таа мапа која патем носи милиарди годишно? Јас бев поканета на една емисија, па така проучив целата таа индустрија. И да ви кажам, господине Стојан, јас бев шокирана од бројките. Прво и основно, овдека, вие викате како да ја развиеме. Ние воопшто не ни знаеме колку имаме сега. Знаете зашто? Зашто тарифен број за гейминг индустрија не постои. Гейминг индустријата не е IT индустрија. IT е дел од гейминг индустријата. Значи, геймингот е креативна индустрија, кај што има режисери, камермани, музичари, и дел е и девелопери. Значи, сакам да ви кажам, ние прво мора да поставиме работата на здрави нозе. Сега се водат под IT сектор. Значи, во овие најверојатно 2800 компании кои што јас ги видов од Централниот регистар, таму има и гейминг компании. Јас зборував и со, да кажеме, деканот на Финки, тој ми вели дека многу сега предмети фактички воведуваат на Финки, кои и имаат, каде што ќе помогнат многу за, да кажеме, помладите студенти да се обучат за ова тие што имаат желба. Гейминг индустријата е неверојатно развиена во светот. 3 милиарди и 100 луѓе, значи третина од светското население се занимава со гейминг. Второ да ви кажам дека минатата година се направени 200 милиарди долари во гейминг индустријата, што значи се повеќе од филмската и од музичката, зборуваме за Холивуд, не за овде кај нас, 200 милиарди долари направила гейминг индустријата. Добро, сега почна да се зборува тука, тоа е добро, се направи едно истражување Масит, значи со институтот овдека во Скопје за социолошко-политички науки и ние направивме тоа истражување со британската амбасада и мислам дека полека ќе сватат луѓето дека тоа е многу важно и дека не тоа децата само седат па си играат играчки на компјутерите, бидејќи така ние родителите обично сме против тоа ако видиме дека децата, таа е сериозна индустрија. Зборувавме за дипломатијата, за бизнисот, за информатичките технологии. Што правите во слободно време? Готвите, патувате, се дружите со луѓе. Број 1, готвам. Не, највеќе од се сакам да готвам. Мислам, тоа, ја не мислам дека готвењето нешто дека си многу вреден, па сега дека сум вредна, па готвам. Не. Јас кога сум највеќе изнервирана, влегувам во кујна и правам нешто, виткам царни, нешто варам супи. Многу сакам да готвам. Порано моето готвење имаше многу посериозна логика, пошто куќата не беше со деца, полна со другарчиња, нивни се тоа. Сега, еве го терам супругот, пробај ова, земи ова, викам пријатели. Али многу се одмарам и многу сакам да готвам, навистина. Втора работа што е моја животна, како да кажам, определба. Јас многу сакам да патувам. И патувам многу. Знаете, кога ќе излезете надвор, некако, како викаат, си ги полните батериите. Ама јас навистина си ги полнам, кога ќе видите и со некои многу важни луѓе дека ве почитуваат, тоа значи дека вие сте на правиот пат и дека не сте ја сгрешиле приказната во животот. Вообичаено моето последно прашање во овие емисии, но тоа кога имам странски дипломати во земјава, е зошто ја сакаат Македонија, сега за вас имам две. Да. Зошто ја сакате Канада? Значи, Канада ја сакам заради тоа што мислам дека нашата држава по патот по кој што одиме сите овие 30 и колку години независност, ги бара да ги има квалитетите и канадските вредности. Значи, околу разлика
да кажеме, верска, нема разлика во полови, нема разлика во јазична бариери, немаме. Значи, тоа Канада се го прави и мислам Канада нас треба да ни биде како водич во тоа каде ние треба да тежнееме. Има многу земји, и европски, и други, источни, западни. Јас мислам дека Канада е баш правата мерка за тоа како треба да ни биде здравство, како треба да ни биде школство, како треба луѓето да бидат задоволни во животот, да си го чуваат околината, екологијата и тоа се. Само да не се разбереме погрешно. Јас Македонија повеќе си ја сакам од Канада. Тоа е второто прашање. Што сте останале овде? Веројатно Македонија е во срцето. Зошто ја сакате Македонија? Јас многу ја сакам. Јас сум имала прилики да се иселиме со мажот, бидејќи сме биле, нели, електроинженер сум јас. Јас многу ја сакам Македонија и дури понекогаш сите и како кога ќе кажат луѓето се многу незадоволни, ми се подсмеваат, некако како ти така. Ја викам, ја да ви кажам, мислам дека поубава, подобра земја од Македонија нема. И сега ќе ви кажам зашто. Ние, народот овдека не знае да си го цени тоа што ние го имаме како природно богатство. Значи, пазете, ние имаме вода у неограничени количини. Значи, поливаме со питка вода ворови. Имаме планини, имаме зеленило, имаме земјоделие, имаме сонце. Знаете колку е тешко да се живее во друга држава, каде што климата, еве и најразвиените, сум одела секаде. Во Холандија, сум одела во Данска. Климата мене не ми се допаѓа таму. Овдека, ма што да ставите во едно вазниче, ќе ви порасне од трепат лижанче. Сакам да ви кажам, ние треба да го искористиме тој потенцијал на нашата земја. Особено во полето на земјоделие. Заради нашата клима, нас не ни требаат нити кој знае какви специјални оранжери, ни специјални техники. И зашто странците се враќаат овдека? Зошто се враќаат? Гледате, мислам, има полно кои што биле тука на служба, дали дипломати, дали што работеле во бизнис, се враќаат тука. Јас знам професори кои што работеле во американската школа, што купија тука за старост, се купија во Охрид. Зошто? Треба да човек да си ја сака државата. Само мислам, ја да имам, не знам, некои големи пари, нешто, ја сите би ги пратила што сакаат во странството, да видат како е таму. Мислам дека никој не знае, тие повеќе што не одат луѓе, не биле и што не поживеале, така месец, два да поживеат, да видат како е, ќе им стане јасно за што им зборувам. Благодарам што бевте гостинка од Дипломатија и бизнис. Да, благодарам јас на вас многу и да продолжите вака успешно. Благодарам. Почитувани гледачи, ова беше уште едно издание на емисијата Дипломатија и бизнис. Гостинка беше почесната конзулка на Канада во Македонија, Анета Антова Пешева. Пријатно!